Добар ден, почитувани медиуми, добар ден, почитувани граѓани на Македонија, добар ден, убава Македонија. Јас сум Јорго Огненовски, претседателот на Демократи. Не го потпишав кодексот. Ние постоиме 6 години како политички субјект, поштоваме по правила, работиме по законот. Верувам, затоа и не го потпишав овој кодекс, бидејќи овие избори нема да бидат регуларни и фер, напротив, ќе бидат криминални, како и секогаш досега. Зошто? Затоа што пред 20 години во собрание на легален начин е донесен криминален изборен закон, кој што изборен законик прави дискриминација, монопол за партиите кои што имаат своји пратеници во собрание, додека другите кои што учествуваат на овие избори како политички субјекти и немаат своји претставници во собрание на Македонија, сме маргинализирани, поточно према нас се врши една огромна неправда, еден тотално невиден криминал. Да не зборувам како се делат финансиските средства, тие земаат милиони, ние трошки, 8-9 илјади евра, а исто и време траење што го имаме по медиумите. Можете да погледате низ Скопје, низ Македонија, сега за претседателските, за парламентарните, на овие поголеми, јас не ги викам поголеми партии, злосторнички здруженија, злото на Македонија, тие имаат на 50 метра на нивните кандидати 10 билборди скоро. Значи, парите ги украдеа од нас, од сите, а треба да биде фер кога 17 партии учествуваат на изборите, подеднакво да бидат поделени и парите, и време траење по медиумите. Зошто го викам ова? Затоа што овие пари се од буџетот на Република Македонија. Да запамтите еднаш, за секогаш. Ова што ни се случува, го повикувам и граѓанинот, гласачите на Македонија, да размислат кога ќе излезат на овие избори за кого ќе гласаат. Затоа што ако вака продолжиме ние, бидејќи нашиот изборен законик е криминален и го спроведуваат криминални групи, што мислите што добивате на власт? Криминалци, бре, луѓе. Благодарам на медиумите, се надевам дека ова моја изјава ќе објавите, бидејќи ние сме блокирани благодарение на овие злосторнички здруженија кои што се на власт, имаат колку сакате пратеници. Веќе шеста година постоиме, тоа сакам да ви го кажам, и еден ден, сакале, неќеле, тие мора да паднат. Злото мора да падне од власт и да дојдат чесни, интелигентни професионалци да ја водат оваа наша златна држава Македонија. Благодарам за вниманието.